Училиштата се спремни за утрешното гласање. Речиси во сите штипски училишта утре ќе се гласа. Снежана Санева од секторот за образование при општина Штип вели дека сите директори си ги преземале своите мерки за подготвување и обезбедување на просториите во кои ќе се гласа. Инаку просториите во училиштата во кои ќе се гласа беа ослободени после 11 часот денес, со што гласачките места можат комплетно да се уредуваат. Во општина Штип речиси во сите училишта се сместени гласачки места и ќе се одвива процесот на гласање. Подготовките веќе се завршени, сите директори си ги презедоа мерките кои што се потребни за да се обезбеди простории во кои што непречено ќе се одвива процесот на гласање. Просториите ќе бидат ослободени денес после 11 часот, така што избирачките одбори ќе можат да пристапат до избирачките места и да ги уредат комплетно со целата документација, односно со материјалот кој што ќе го подигнат од Општинската изборна комисија, ќе го подготват и потоа утре во 7 часот ќе започне процесот на гласање. Инаку гласањето започнува утре во 7 часот. Во училиштата има голем број на гласачи, па затоа во некои училишта ќе има по седум гласачки места. Велат дека просториите се доволни и дозволуваат да се обезбедат оптимални услови за да се овозможи процесот на гласање. Во училиштата има доста голем број на гласачки места, во некои училишта имаме дури и по седум гласачки места, меѓутоа просториите се доволни, дозволуваат и ќе се обезбедат оптимални услови кои што ќе го овозможат процесот на гласање. Утре гласањето ќе се одвива во сите основни училишта. Исклучок каде нема да се гласа е Средното медицинско училиште и Штипската текстилна. Исто така исклучок претставува и Државното музичко училиште во кое ќе има две гласачки места.